Љубовта е инспирација за животот е името на овогодинешната љубовна чајанка со која втора година по ред средношколците од Економското училиште го одбележуваат празникот на виното и љубовта. Учениците кои се дел од љубовната чајанка велат дека љубовта е инспирација за животот. За нив, љубовта е најважната работа на свет. Љубовта ние искажуваме на тој начин што ја пренесуваме кон нашите родители, пријатели, другари и што е најважно кон нашиот партнер. И како еден заклучок би можела да кажам дека љубовта е, каде и да одиме и колку време треба да помине, секогаш треба да знаеме дека треба да имаме некој покрај себе кој што ќе не сака и чува исто колку и вие него. Покрај културно-уметничката програма, учениците во соработка со професорскиот кадар подготвиле литературен конкурс на кој голема заинтересираност искажале учениците од девето одделение. Големиот број на пристигнати литературни творби укажува на фактот дека сепак љубовта е инспирација за животот. Еден ден во годината ние се фокусираме на овој настан, одбележувајќи го Денот на љубовта. Притоа објавивме литературен конкурс на тема Љубовта е инспирација во животот на македонски јазик и на сите странски јазици кои што се изучуваат во нашето училиште. Наидовме на голем одзив од учениците од девето одделение од сите основни училишта во нашата општина и од соседните општини. И видовме дека младите се многу инспирирани од оваа тема, од љубовта, без разлика во каква форма е, дали е семејна, дали е пријателска или е романтична. При тоа жири комисијата имаше многу тешка задача да ги рангира и да ги издвои најдобрите. На овој начин ние сакаме да упатиме порака до сите наши пријатели да ја негуваат љубовта, бидејќи таа е насекаде присутна околу нас, таа е исконски всадена во нас и всушност животот ни е даден со љубов. Оваа година имаме подготвено културно-уметничка програма, во која што ќе има дел од драмата Евгений Онегин, а потоа ќе има еден мини мюзикл, комбинација од повеќе песни на различни јазици, на руски, француски, германски и англиски јазик, каде што учениците ќе играат, ќе танцуваат. Чест ни е што имаме можност повторно да организираме програма по повод Денот на љубовта. Идејата за чајанката потекнува од учениците. Сите се согласија дека организацијата на настанот со наслов Љубовта инспирација за животот им причинува задоволство, затоа што според нив љубовта е најголемиот двигател во општеството.